began to show. Здраво, дечки, ова е веќе третото видео и како што реков пред малце, мислам, во претходното видео, сега ќе отвараме графичка. Значи, ова е Asus, не е најновиот модел од Asus, но е еден од поновите, ова е Asus HD 7770, поточно, од AMD компанијата. Само да го извадиме, бидејќи е навистина добро спакувано. Ова настрана. Значи, во кутијата имаме уште една кутија, како што може да видиме. И еве графичката. Навистина голема графичка со вграден кулер. Со неа има и останати нешта кои што искрено, ова е адаптерот за мониторот, сте виделе сите. И ова е за ставање, поточно, само не сум сигурен каде, но сега поентата на видеото е графичката. Графичката инаку е навистина добра. Кажувам од искуство. Значи, ова е графичката како изгледа. Навистина изгледа неверојатно. Како што може да видите, има приклучоци HDMI, стандардниот приклучок и останато. Надворешноста, морам да признаам, е неверојатна. Задниот дел и не е нешто толку посебен. Значи, во принцип, тоа е тоа, за да знаете подобро што како би требало да ја купите, да ја ставите на компјутери, да тестирате. Колку што видов, може да се оверклокне до 1020 мегахерци, што е навистина многу, и понатаму може да ставите видео респонс на ова, да ми кажете ако некој ја има, како е, дали е навистина добра колку што изгледа и е цената. Па, да, тоа е тоа. Морам само да кажам дека наредното видео ќе отвараме гејмер. Значи, наредното видео е нешто како special edition видео. Така да, се гледаме во наредното.